Согласно уредбата на владата, туристичките агенции имаат обврска да ги реализираат патувањата заклучно со 31 декември 2021 година. Доколку од определени причини некое лице, да кажеме, здравствени причини, проблеми во делот, нели, со пандемијата, кој што знаеме, по ризичната категорија има повеќе здравствени проблеми, или пак некои други приватни причини, не е во можност да го реализира патувањето, во тој случај може да побара од агенцијата со барање да им бидат вратени паричните средства. Се разбира, доколку агенцијата не излезе во пресрет и не може да дојде до спогодба помеѓу потрошувачот и агенцијата, не е исклучена можноста истиот да може да ги оствари своите права во судската постапка. Бидејќи, ќе кажеме, во самата уредба е предвидено дека агенцијата е потребно со потрошувачот да направи заемен договор за избор на дестинација и да се договорат во кој период ќе биде извршено патувањето. Доколку ова не успее, тука не може да се оствари договор за туристички агенции, за туристички услуги, со што автоматски постапката може да биде решена само по судски пат.